Воздухот во Македонија е енормно загаден, особено во зима. Освен Скопје, Тетово и Битола е исто така меѓу најзагадените градови. Во дебатата на Нова на оваа тема, претставникот на Министерството за животна средина Бесата Теши и Душко Груевски од невладината „За нас се работи“ рече дека институциите бараат научни докази дека најголем причинител на тешките болести е загадувањето. Тетовското село Теарце е пред голем предизвик. Тоа е единственото место во кое е можно да има прегласување на изборите по вчерашната одлука на Управниот суд да има прегласување на едно избирачко место. Од одлуките на Теарчани зависи дали ќе се смени изборниот резултат. Жителите во репортажата на Нова велат дека во нивното село меѓуетничките односи се многу добри и дека нема да дозволат на политичарите да ги скараат. Додека трае интензивната потрага по тунижанецот осомничен за нападот на божиќниот панаѓур во Берлин, германските медиуми денеска објавија дека требало да биде протеран од Германија. Германската полиција денеска објави фотографија на осомничениот чии документи се најдени во камионот со кој беше извршен нападот. Се работи за Анис А, кој според пишувањето на германските медиуми има повеќе пасоши и дека е на возраст меѓу 21 и 23 години.